Реков дека јас се распорал за таков како што е и мора да се следат овие борби забрзано, она како што налагат пропозициите и на Фила, во моментот да следите борбата помеѓу Андреј Фашанек од Словачка за прв пат и Берберјан Мартин од Ерменија. Три минути, 36 секунди борба, во која ерменецот има предност од 5:1. Веднаш потоа истиот овој душек, ќе останеме да проследиме уште една борба, која ќе биде и мало дерби помеѓу Јосифович од Белорусија и Фарниев Ирбек од Русија. Нашите представници не поминаа добро во првото коло, освен Саша Лазаров, кој навистина во одушеви, успеа за 96 секунди да го тушира својот противник. Така да се ги зголемува своите шанси за висок пласман. Берберјан, би рекол, држи се под контрола во оваа борба. Против, реков, Фашанек Андреј од Словачка. Успеа да освои Берберјан уште еден поен, 6:1, а сега ја продолжува својата акција. Надвор од активната зона, мора да се прекине оваа акција. Новијат сега 7:4, точнот резултат на 24 секунди до крајот на оваа борба. Ова претполне гледаме квалитетни борби пред се. Борачите кои доаѓаат поранешните Советски републики доминираат, но не заостануваат ништо ниту представниците на Турција. А романците до прва ќе треба да ги следиме на ова европско првенство. Сите допатуваат со своји различни сметки, сите сакаат до својот медал. Ерменецот ќе оди на партер, но само 5 секунди му остануваат на Фашанек и ми се чини дека нема можност да направи пресврт. Крај на борбата. Победа на Мартин Берберјан од Ерменија. Категорија до 56 килограми. Остануваме.